Институтот за јавно здравје регистрира 111 оздравени пациенти. Во изминатите 24 часа направени се 386 тестирања, а потврдени се 23 нови случаи на ковид-19, и тоа во Скопје и во Куманово по пет, во Тетово шест, во Прилеп три, во Велес и Неготино по две лица. Двете лица заведени во Неготино се жители на Демир Капија. На Клиниката за инфективни болести и фебрилни состојби почина пациент од Скопје на возраст од 62 години, а во 8 септември почина пациентка од Гостивар на 59 години. Во денешниот извештај на Институтот се евидентирани и две починати лица од околината на Куманово на возраст од 72 и 79 години, пациентка која се лекувала во домашни услови и пациентка која се лекувала на инфективното одделение во болницата во Куманово. Со ова, вкупната бројка на ковид дијагностицирани во нашата земја изнесува 1465, бројката на оздравени пациенти е 738, а на починати е 77. Во моментов, бројот на активни случаи во земјата изнесува 650.